Учениците од средните кочански училишта уште еднаш му пружија рака на Методи Митев од Кочани. Под мотото „Биди хуман, донирај за Митев“, организираа хуманитарна забава во трговскиот центар, на која настапија учесниците на детскиот фестивал „Музички бранови“, Народниот оркестар при Центарот за култура „Бели мугри“ и познати локални групи од Кочани. На посебни штандови се продаваа мечиња, срциња, книги од хуманите поетеси Љубинка Давидовска и Ана Дедова, цвеќиња, карамфили и други производи, со што и граѓаните на Кочани ја покажаа хуманоста, со тоа што купуваа дел од понудените производи. Организираме хуманитарна забава за помош на Методи Митев. Сите знаеме дека Методи боледува од хередитарна параплегија, која не му дозволува да се движи. Тој веќе е во количка. Знаеме дека до денес сме организирале многу хуманитарни забави и акции, само за да дојдеме до сумата на пари која му е потребна за операцијата во Кина. Им благодариме на хуманите граѓани кои донираат за Методи Митев. Методи Митев има 33 години и поради болеста хередитарна параплегија веќе една година е неподвижен. Единствена надеж дека повторно ќе застане на нозе му даваат кинеските специјалисти, кои велат дека по направената операција во Кина, која чини 28.000 евра, ќе функционира нормално. Сега на потек се хуманите граѓани кои треба да му помогнат за да ги собере потребните средства за операцијата. Освен со купување од штандовите, граѓаните можеа да донираат и во поставената кутија за таа намена, како и со јавување на телефонскиот број за донации 070 143 123 или на трансакциска сметка во Тутунска банка.